Во Полска се откриени пирамиди стари 5500 години, кои се постари од големата пирамида во Гиза. Археолозите кои работат во селото Вискоќ во западна Полска открија две масовни мегалитски гробници изградени од културата Фунелбикер за време на неолитот. Овие монументални структури се долги речиси 200 метри и високи околу 4 метри, што ги прави најголемите праисториски гробници пронајдени во Полска. Изградени од огромни камења со тежина до 10 тони, овие гробници биле совршено порамнати од исток кон запад. Експертите веруваат дека оваа ориентација била намерна, веројатно одразувајќи го античкото астрономско знаење. Уште поневеројатно е што овие масовни камења биле транспортирани само со човечка сила, долго пред пронаоѓањето на тркалото. Се смета дека овие така наречени полски пирамиди биле елитни гробишта, иако човечки остатоци сѐ уште не се откриени. Археолозите очекуваат да пронајдат гробни предмети, како што се камени секири, грнчарија, па дури и ритуални предмети, како садови за опиум. Ваквите наоди би можеле да понудат длабок увид во духовниот и општествениот живот на раните европски земјоделски општества. Ова е само трет пат мегалитски гробници од ваков вид да бидат откриени во Полска, а први во овој период од 2019 година. Нивната старост ги става меѓу најстарите монументални структури во Европа, изградени истовремено со Стоунхенџ и долго пред пирамидите во Египет. Овие откритија не потсетуваат дека праисториска Европа не била во културна заостанатост. Таа била место на иновации, заедници и неверојатно инженерство.